Добър ден на сите. Се качува по скалите, колешката ми каже дека треба да видам насмеан. Јас наистина немам причина зашто да не видам насмеан денеска. Наистина сум многу среќен бидејќи после 10 месеци подготовки, денеска стигнуваме да го најавиме првиот инвестициски бран. Кога ги планиравме средствата, разговаравме за 10,5 милиони евра како износ на средства за цела година, имајќи у предвид дека тоа е 10 пати повеќе од сето тоа што досега државата го пласирала во иновации во технолошки развој. И имавме дилема дали реално компаниите имаат капацитет, разбирање да понудат проекти што се реални иновацијски. Бидејќи знаеме, зборуваше и премиерот претходно, преку иновациите Македонија има шанса да стигне многу побрзо до она што го зборуваме како просек на развој на Европската унија. И бидејќи бевме скептични, рековме ќе се обидеме преку три повика да доделиме 10,5 милиони евра и тоа ќе го сметаме за успех. Таква цел постави. Јас денеска можам да кажам дека целта е остварив. Како што каже и вице-премиерот Ненѓушев, погодивме директно во целта. Значи, прв повик, прв инвестициски бран, 10,5 милиони евра денеска, преку луѓето кои што се во оваа сала, преку пионерите компании, ги објавуваме и ги доделуваме. И не застануваме тука. Првиот повик ќе проложи, бидејќи имаме уште 80 други компании за кои што Комитетот за одобрување на инвестиции на фондот реши дека има доволно добри проекти и даде одобрување и за кои што апелираме, односно побаравме, премиерот веќе најави дека може да очекуваме дополнителни средства и во иста ваква прилика наскоро ќе објавиме и втори инвестициски план. Значи, денеска најавуваме прв инвестициски бран кој што тежи 1 милиарда и 150 милиони денари, некаде околу 20 милиони евра во приватниот сектор. Она што е особено многу важно е што за секој 1,4 денари инвестиција од државата, секоја приватна компанија дава 1 денар свој. Тоа е битно заради тоа што после една година политичка стабилност, која што дополнително сега се зацврстува со членството во НАТО, компаниите веќе инвестираат собствени средства во економијата. Она што ние ќе продолжиме да го правиме е преку финансиската поддршка што ја нудиме да го поттикнеме и да го зајакнуваме тој инвестициски циклус и понатаму. Че добивме 236 апликации и можам исто така да кажам и за тоа сум благодарен и на компаниите, меѓутоа сум благодарен на сите вработени надворешни соработници на фондот, на сите оние надворешни стручни лица кои што работеа пред селекцијата, и на Комитетот за одобрување на инвестиции, што во рекордно кус период од 33 дена успеа сите тие да ги прегледаат, да ги оценат, да ги повикаат на презентација и да донесат конечно одлук. 33 дена како беше затворен повик. Сакам да кажам дека во тие 33 дена навистина видовме добри проекти. Во тие проекти кои што денес ке ги најавуваме и со кои што ќе подпишеме договори за финансирање. Оно што е особено многу важно е што имаме компанија од IT индустријата, кои што и до сега беа традиционални корисници на средствата во делот на иновации, меѓутоа имаме компанија во делот на енергетиката, и на земјоделието, и на здравството, и на полно други области каде што сакаме и промовираме иновации, бидејќи иновациите се примерливе секаде. Исто така, че имаме 60% од компанија од Скопје, меѓутоа имаме 40% компанија од сите други градови од Македонија. Битола, Прилеп, Струмица, Кавадарци, Неготин, Охрид. Значи цела Македонија, сите компании добија можност и сега добиваат можност да развиваат иновации и технолошки развој. Она што лично многу ме радува е што во сите овие проекти што ги поддржуваме денес, овие 80 пионери компании, како што ви кажам, значи ангажираме 460 лица кои што ќе работат на проектите, од кои што 85 се нови вработувања и она што исклучително многу важно е, нивото на просечна плата е 48 милијади денари. Тоа значи дека со вистинска финансиска поддршка, компаниите покажуваат дека целта, просечна плата, не 500 евра, не 800 евра, че 1000 евра, 1500 евра е достижна. И се случува. Јас нема да должам многу, само ќе најавам, како што споменав, втори инвестициски бран, за кој што очекувам со поддршка од владата да го реализираме многу брзо, меѓутоа најавувам и нов повик, кој што согласно програмата на Фондот за иновации и технолошки развој ќе се случи на есен, и за кој што исто така очекувам
дел од компаниите кои што сега нема да успеат да добијат средства повторно сега, меѓутоа и сите оние 550 компании кои што изразија интерес, меѓутоа не аплицира, да аплицира. Ние остануваме и понатаму партнер на тие компании, ќе развиваме програми со кои што ќе им помогнеме да ги изградат капацитетите. Сега ќе искористиме и вас, бидејќи вие сте веќе успешни апликанти, имате искуство, и преку вашиот пример понатаму е да промовирам идејата за вложување во иновации и технолошки развој, бидејќи, како што кажа, тоа е еден од начините, може би единствен, со кој што Македонија ќе стигне реално да биде дел од европското семејство, зборуваме во економски рамки. Благодарам и уживајте во денот денеска.